Местноста кај Дабот во близина на селото Бели е одбрана како можна локација каде би се изградил, односно адаптирал, едукативен центар за зачувување на природата. Општина Кочани планира да подготви проект за таа цел, со кој би аплицирала за парични средства од повикот што минатата недела беше објавен од страна на Програмата за зачувување на природата во Македонија. За да се изготви проектната документација, необходно ќе биде согласност да даде и Советот на Општината, па тоа ќе биде една од точките на дневниот ред на седницата планирана за крајот на оваа недела. Според објавениот повик, парите за реализација на едукативниот инфоцентар, поврзан со зачувувањето на природата во сливот на Брегалница, во вид на грант ги дава швајцарската влада. 200.000 е швајцарски франци е грантот, од кој што 150.000 швајцарски франци се наменети за реконструкција и адаптација на некој си постоен објект, кој што ќе има функција на инфоцентар поврзан со природата. Претежно се дава предимство на објекти кои што ќе бидат во зачувана убава природа во рурален дел, за да може нормално во иднина на вистина инфоцентарот да ја оправда својата цел. И 50.000 швајцарски франци ќе се доделат на она општина која што ќе го добие главниот грант за опремување на тој инфоцентар. Доколку го добие финансирањето за изградба на едукативниот инфоцентар, Општина Кочани ќе треба да се обврза дека намената на објектот нема да биде променета најмалку 10 години по завршувањето на проектот.